Некогаш беа најдобри пријателки, денес најголеми душманки. Која е причината за распадот на дружбата на Мелита Ракичевиќ и Софија Каракаева? Дружбата на Мелита и Софија траеше 24/7. Насекаде се појавуваа заедно, се облекуваа со сличен стил, слична им беше и бојата на косата. Карминот па дури исто позира на Инстаграм. Но не беше така сѐ розево. Години наназад, Мелита ѝ стана љубоморна на убавата Софија, па така скоро секој втор ден се појавуваа лажни групи и профили на Фејсбук со најлоши и најнавредливи коментари на адреса на Софија, додека нормално за Мелита беше пишувано сѐ најдобро во суперлатив. Сомнежот дека токму итрата Мелита ги прави лажните групи на Софија беше очигледен. Па така на Софија ѝ пукна филмот и заедно со ТВ водителката Хелена Роза, која денес живее во Нов Зеланд, заминаа во полициска станица. Софија во солзи им раскажала на полицајците за нејзиното Фејсбук малтретирање од страна на Мелита. Фејсбук инспекторите тргнаа во акција и проблемот беше решен. Кога помина бурата и кога сѐ се стиши, настана шок во јавноста. Фотографијата која остана на Инстаграм ги збуни скопјани. Мелита и Софија во бикини го пијат најскапиот шампањ на некој од плажите во Грција. Биди близу до пријателите, ама уште поблиску до непријателот. Можеби беше мотото на Софија која реши да ја закопа секирата со непредвидливата Мелита. Потоа следеа гозби, ноќни лудувања, па дури имаше и фраери од исто друштво. Крајот на дружбата се гледаше кога Софија купи црвен Мерцедес. Мелита ѝ мавна блок на Софија и од Фејсбук и од Инстаграм, ги избриша сите фотографии со неа и ја блокираше на мобилниот телефон. Неколку месеци подоцна, Мелита купи ист таков Мерцедес, ама бел. Минатото лето неколку пати Мерцедесот на Мелита беше демолиран, но и Мерцедесот на Софија не беше поштеден. Некој му фрлил солна киселина.